Цистерни со вода поставени на повеќе локации во Штип со цел граѓаните да се снабдат со вода за пиење се до целосно нормализирање на водоснабдувањето. Од утринава цистерни со вода се поставија во населбите Дузлак, Пребег, Ново Село, а во текот на денот тие ќе ротираат и во Три Чешми, Сења, Горна и Долна Железничка. Граѓаните со шишиња полнеа вода, за да можат да ги задоволат основните домашни потреби. Свесни дека се работи на терен, велат благодарни се што се поставуваат цистерни преку кои добиваат вода. Трпеливо очекуваат активностите на терен да завршат во најбрз можен рок и да добијат вода за пиење. Во секој случај, значи, со цистерната сме задоволни. Оти ова изненадно бидна, без вода останавме дома и така да, задоволни сме. Па во моментов најдобар гест на градоначалникот. Значи, после кога се работи нешто, значи треба да бидеме смирени и ова е сега моментално најдобро решение што може да го направи градоначалникот. Што контактираме од Сења, кога веќе дојдена, очекуваме дека и тука сега во најскоро време ќе ја пуштат, ќе дојде. Ако нема друго чаре, и тоа е добро. Што да правиме? И тие се трудат луѓето таму, што до кај се, што се, никој не кажува ништо. Уште колку време ќе немаме вода. Вода си треба. Ама тоа е, што да правиме. Ќе бидеме задоволни. Супер е во, супер е вака. Супер е чим дојде до... Штом дојде водата, ајде што. Од немаме ич више. Вода за пиење на чешмите во Штип нема оти се работи на поврзување на новата водоводна мрежа. Екипи на јавното претпријатие ИСАР и приватниот изведувач од вчера се на терен со цел да се завршат активностите и да се добие вода. Со ова се очекува да се стави крај на проблемите со водоснабдувањето во Штип, со кои граѓаните се соочуваа години наназад.